До сега нема ниту мали индикации или причини изборите да бидат пролонгирани. Секако, една од причините зашто барам да се ита со роковите, не е важно за Заев, Груевски, Тачи или Ахмети, да бидат навремено само завршени. Граѓаните мора да знаат за што се работи, да се прилагодат на новото изборно законодавство, на преодната влада, да се имплементират еден куп препораки кои што треба да се имплементират час поскоро, кои што само по себе гарантираат демократски институции, а со тоа и демократски изборен процес.